Денес започнува новата сезона во Првата македонска фудбалска лига со два натпревари. Пред почетокот на новата сезона, Фудбалската федерација на Македонија испрати порака дека фудбалот е на првото место. Во пресрет на почетокот на новата сезона во Првата македонска фудбалска лига, Фудбалската федерација на Македонија им посакува многу успех на сите клубови, тренери, фудбалери, спортски работници кои секојдневно вложуваат во напредокот на нашиот фудбал. Очекуваме возбудлива, фер и квалитетна сезона која ќе донесе позитивни моменти на теренот, но и надвор од него. Сите заедно имаме обврска да го подигнеме нивото на натпреварување, да ја зајакнеме фудбалската култура и да бидеме вистински пример за младите генерации. Фудбалската федерација на Македонија останува силен партнер на клубовите и ќе продолжи со посветена работа на обезбедување подобри услови, развој на инфраструктурата и транспарентно водење на натпреварувањето. Се радуваме што заеднички го отвараме новото поглавје за македонскиот клубски фудбал. Фудбалот на прво место, се вели во соопштението на Фудбалската федерација на Македонија. Новата сезона во Првата лига започнува денес, а првото воведно коло ќе се затвори во понеделник во Кратово. Втората лига започнува на 23 август.